после 28 месеци успешна имплементација на, на проектот, денес имаме тука нашите грантисти, еден екзотичен микс на граѓански организации кои го потобруваат животот на граѓаните, секој во својата област и во својата заедница. Завршена е конференцијата, меѓутоа не е крајот тука. Денес се потпиша меморандум за соработка меѓу сите овие организации кои ќе продолжат понатаму да работат заедно, да се поддржуваат, да се вмрежуваат со цел граѓаните да добијат подобри услови за живот и подобар начин на комуницирање и воспоставување релации со локалните централните власти.